Општинската фудбалска лига ќе се игра турнирски. Таква промена е воведена за пролетниот дел од сезоната, а иницијативата дојде од Општинскиот фудбалски сојуз Кочани. Екипата која ќе биде домаќин ќе ги одигра трите натпревари во еден ден. Истите ќе се играат во термините во 11, 13 и 15 часот. Пролетниот дел од Општинската фудбалска лига ќе започне претстојниот викенд. Двојките се Зрновка Бирлик, Бели Соколарци и Фудбал Старс Младост. Во следното коло се среќаваат Фудбал Старс и Зрновка, Младост Бели, Сокол Соколарци и Бирлик. До крајот од сезоната ќе се одиграат 10 кола, а нејзиниот финиш е на 10 мај. Во моментов на табелата води екипата на Фудбал Старс со 13 бода, пред Зрновка која има 10, Сокол Соколарци е на третата позиција со 9 бода, Младост од Оризари има 8 на четвртата позиција и на петата, односно шестата позиција се Бирлик и Бели без бодови.